Во рамките на проектот Прекугранична активност Паметен туризам во регионот Ќустендил, Крива Паланка, Невестино, денеска во Куманово се одржа обука под наслов Угостителство и искуство на гостите, концепт на корисничкото искуство во туризмот, регионални карактеристики на меѓународниот туризам, современи трендови во туризмот и угостителството, промоција на туристички дестинации, инклузивен туризам, примери и практики, се дел од темите кои што беа разработени на денешните сесии. Предавачи беа универзитетските професори Оливер Филиповски и Дејан Методиевски, експерти во областа на туризмот. Во реализацијата на европскиот проект од Интерег програмата вклучени се повеќе партнери, истакна Младен Протиќ од Центарот за развој на Североисточниот плански регион. Станува збор за европски проект од Интерег програмата, прекогранична програма со Република Бугарија, од областа на туризмот. Во овој проект имаме повеќе партнери. Од наша страна тоа е Центар за развој на Североисточниот плански регион, Музеј Куманово и Општина Крива Паланка. Од соседната Република Бугарија е Општина Невестино, Општина Ќустендил, регионалната комора на Ќустендил. Така да, голем број на партнери и се надеваме дека делот на зближување на нашите туристички понуди преку денешниот тренинг и преку други работилници кои ги имаме предвидено како активности, ќе успееме да направиме нешто за заеднички интерес на двата региона. На обуката се од наша страна ќе има 10 лица кои се од невладин сектор, од туристичките агенции, а исто така и од страната на Бугарија. Ние ќе се обидеме и ќе направиме еден форум во вид на како веб страна, каде што практично сите настани кои се од туристички аспект, сите понуди кои ги има двата региона ќе ги има на едно место и се надеваме дека така ќе ги практично изближиме овие да соработуваат меѓу себе овие угостителски објекти и туристички агенции. Денеска сме на првата активност која што имаме за прекограничниот регион. Значи, таа е обука која што се однесува на определени можности кои што, тоест трендови во туризмот кои што двата региона би можело да ги прифатат како светски трендови кои што можат да ги прилагодат своите понуди на овие два региона. Се разбира, како учесници на оваа обука ќе има претставници, значи, и од бугарска страна, и од македонска страна, и се надеваме дека преку различните тематики кои што се однесуваат на различните нови технологии во туризмот, интеграцијата, вмрежувањето на регионите сами по себе и нивните потенцијали кои што не се искористени, да можеме да креираме во понатамошниот тек на активностите. Таа ни е втората работилница која што ќе имаме, да имаме една заедничка понуда на двата региони. Токму овие обуки се да ги споиме и приватниот сектор, и општините, и сите организации кои што се занимаваат со туризам, да можеме да креираме една заедничка понуда, не само и ние, туку и од бугарска страна, за да можеме да им ги доловиме трендовите кои што се моментално во светот, да ги имплементира, дека тоа не треба многу големи финансиски средства, но во една форма на организираност многу повидливи ќе бидеме, а со тоа и многу поголем број на туристи ќе доаѓаат во регионите. Смарт туризмот во суштина е еден цел систем на поврзани институции кои што функционираат, приватен сектор, невладин сектор, така да сето тоа поврзано преку дигитализацијата во помош на развој на туризмот и угостителството. Имаме успешни примери од Европската Унија, кои што ќе ги исто така презентираме тука на тренингот, на обуките, и се надевам дека дел од тие активности преку овој проект ќе бидат понатаму реализирани во пракса и дека регионот, североисточниот регион, регионот Ќустендил од бугарска страна, заеднички ќе направат една заедничка понуда која што ќе вклучува вакви решенија, односно ќе вклучува смарт туризам. Функционираат онлайн дистрибуциски системи кај нас, како Booking, како Airbnb, како Kayak, македонски, еве, пандан да го споменеме. дигитализацијата бавно навлегува во процесите на туризмот и угостителството кај нас. Затоа пак имаме успешни примери, еве, од бугарската страна, кои што исто така ќе бидат искористени и прикажани, каде што двата региони, нели, заеднички би можеле да се подигне нивото на дигитализацијата. Сепак и приватниот сектор работи малку со побавно темпо, но се прилагодува кон сите тие модерни процеси, затоа што модерниот турист го бара тоа, значи тој бара дигитално да може да плати, да може дигитално да види, да купи влезница, да букира, да купи некоја тура, така да сето тоа треба веќе да одиме на една нова платформа, односно веќе таа не е нова, таа е современа платформа на работење во туризмот и угостителството.